По повод денот на крвдарителите 17 март, денеска директорот на комуналното јавно предпријатие Љупче Папазов ги прими вработените од водовод кои се редовни дарители на оваа скапоцена течност. Во комуналното јавно предпријатие водовод има вкупно 74 вработени кои редовно даруваат крв. Идејата ни беше да оформиме овде една клетка и како е денеска што гледате и со председател и консултирање на целиот одбор на повеќекратни, можам да кажам, крводарители, видејќи комуналното јавно предпријатие има околу 70, мислам, и 4 бројка на крводарување, кое крводарители, мислам, која е добра бројка за една организација каде што има вработување од околу 240 вработени. Сметам дека не само во овој дел ќе се најдат, видејќи комуналното јавно предпријатие има различни профили на вработени структури и во повеќе секции ќе одговорат на потребите на општинскиот Црвен крст. Секој пат комуналното јавно предпријатие е излегало во сусрет на во рамките нели на материјална помош на како што се биле во поплави, кога е било во опожарување на некои домови, да излегнеме во пресред со другите клетки кои работат во општинската организација кои се под Макарите во завршување на проекти, кои проекти се одекнувале повеќе од нашата општина и кочени може вело да биде неле како пример на други општини со наградувањето на нови проекти на ниво на држава. Ова е најголемата организација, мислам, каде што број со членови на крводарители. Тука сме да му кажеме благодарност за нивната поддршка, не само околу крводарителството, него и околу сите други активности, каде што имаме големо разбирање со раководните структури на оваа компанија и верувам дека ќе продолжи и понатаму овој тренд на соработка. Од комуналното јавно предпријатие Водовод информираа дека има такви кои имаат даровано крв и по 80 пати и кои се задоволни од нивната хуманост. До сега имам дадено 80 пати крв, за кое имам добиено сите можни признанија во основната организација на Црвениот крст во Кочани. Сум бил 20 пати на повик за да спасам, што се вика, во критични моменти живот, и сум бил онака доброволен крводарител. Во водовод, пошто сега го земам списокот скоро, и имаме негде околу 70 потенцијал. Да. Да. Какво е чувството кога еве спасувате човечки живот? Рековте дека 20 пати сте повикани за да спасите човечки живот. Па да ви кажам, од тие 20 пати, барем 10 пати сум бил лично кај луѓето да ги посетам, да видам кое е задоволството нивно, што сум јас помогнал и се гордеам да ви кажам тоа. Многу сум задоволен, наставно се осекам како да сум дел од тоа семејството. Инаку, по повод денот на крводарителите, од организацијата на Црвен крст од Кочани ќе бидат посетени и други институции кои придонале во спасувањето на човечки живот со дару